Ало. Е, Чинго. Кажи. Сега бев кај шефот. Да, ми да кажа он дека пореле. Да. Е, како да организираме ми дае насока да се видиме со овие двајца? И па како да направиме? Ајде кажи, јас уште кај мене на работа. И па да видам овој сега евентуално да улета до кај мене, па и ти да улеташ, така нешто направиме. Ајде де, кој ќе го викаш? Страшо или другиот? Па не, Горан. Добро. И сеа. Ајде да ги викни ги, тогаш ја да дојдам до таму. Да, чекај само прво со нив да зборам, подма ти се прео. Ајде.